Ајде. На здравје. На здравје. Многу години нека ние да сме си здрави и весели. И живи да сме си. И живи, и живи. Е, така, ова, пријатели, што го кажавте, многу ме насмеавте, бе, со овој Трајан. Ептен ми е смешно, ама ај да не се смеам, викам, ќе чуе некој, па може да ме наклевети на Трајана. Многу смешно, нели? Пријатели, што е, пријатели? Дали да се напијам уште една? Ајде, бе, па ти напи се, ајде, ќе пиеме, уште по една, уште по една ќе пиеме. А и ако се напиеме, па нема да правиме голема штета. Мислам, да, голем трошок. Па празник е. Празник е денес. Ајде, ајде уште. Ајде. Ајде. Е, па добро. Штом е празник и штом велите да испиеме по една, мене како ми стои на каскати и ми личите. Ја. Ти, бре, не викнете едно мезе ко луѓе да седнеме да пиеме, ти ќе така на голо. Не, не, сега пак, но трошок да правиме сега. И за мезе, а? Нека донесе, донесе. Добро, ајде, ајде, донеси. Земи и за тебе една ракија. Ќе те честиме, ајде. Еве ги овие двајцата, еве ги овие двајцата. Тенџерчето и капачето. По цел ден се заедно. И дење и ноќе. Добар ден. Добар ден. Ајде, де, дојдете кај нас. Ајде, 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 пријатели, ајде, влезете, да пиете по една, ајде. Ајде. Гледаме, бајаги весели сте. Ако празник е. Ај, нека ви ајде, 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 ајде. По една. Ајде, влезе. Седи, пријател. Седи, седи. Ајде, ајде, седи ти. Седи, ајде, седи. Јас, не, седи прво ти, не, седи. Седи, ајде, ајде. Ајде, донеси и за пријателите по една. Донеси за пријателите по една. Ајде, ачке правиме, ајде. А, по една, по една, а, да не пиеме. Еве го, мезето ми е азар. Азар. Опа! Не требаше, сега. Аха, ајде, ајде, ајде. Ова шо е? Да, сторена зелка. А, сторена зелка. Ова престорена, бе. А? Че? А? Не, не е престорена, пријателе. Ага, ти е зелка, бе. Опа, а! Чекај, пријателе, ајде, ставај, пријателе. Аха, така. Ајде, за мене. Касметлијата. Ја, тури, тури. И не касметлијата. Е, така е. Е, арни ли сте, бе? Арни, фала му на Господа, арни. Арни, арни. Е, уморни малку, долг пат поминавме, викам да си прилегнеме. А, така, и на лице ти се познава, ти се гледа се. Познавам, на очи, на очи. Гледа, гледам, пријателе, како неоспан ми се чиниш. Е, еми, еве, четири дена кај јака ме позидеја. А, слушај, абе се, уште одамна јас се думам, се кумам, се умам, да ве потпрашам нешто. Абе, оти така ве нарекле касметлијата и некасметлијата, а? А? Ти знаеш? Ја знам, ти знаеш? Не знам јас, јас мислам дека тоа ни е останато од деца, кога сме биле мали, а? Не, грешиш. Баба ми моја така не нарекла. Како? Касметлија и некасметлија. Ама, не ти знам зошто. Така. Ама, тебе те нарекла касметлија, оти си бил мил. Е. Оти си бил внук. А мене што? Да. Ама, колку си касметлија, се гледа по тебе. Абе, навистина, па и ти си сирома исто како него, а те викат касметлија. Е. Не. Касметлија, ама изгледа касметот не ти работи. Е. Бев јас еднаш кај една гледачка. Да ја прашам. Зошто ми го дале тоа име касметлија, кога немам касмет? Е. Е. Знаеш што ми рече? Што? Што? Вели вака. Казни, казни, Зелчева. Казни, зборе. Вели вака. Ти, вели, имаш касмет. И многу ти е вреден касметот, ама работи во друг град. Од таде планина, бе. Треба да појдеш, да го бараш, да си го најдеш. Е, да, бе. Демек, пријателе, сакаш да кажеш ти, оти касметот ти е во друг град и таму работи. И ако појдеш и си го најдеш касметот, ти чорбаџија ќе се сториш. Да не веруваш во таа работа. Ај, крши глава од тука, бе. Јас ако верувам во таа работа, немаше да седам тука. Оти, мене гледачката ми рече: „Немој да седиш тука, тргни да си го бараш касметот, оти касметот ти е твој многу вреден, ама во друг град е, вели, таму дојдеш да го најдеш.“ Добро бе, пријателе, кога било тоа? Кога гледачката ти го кажала ова? Јас не знам. Одамна беше. Одамна. Јас знам зошто ти ме прашуваш. Зошто не сум ти кажал до сега, нели? Да, да, да. Затоа. Ама не ти кажам. Оти ми беше срам. Да не ми се смееш. Абе. Е, дека ти се смее. Па сите знаеме од кога сте родени дека сте заедно. Како петок и сабота сте. Епа, така некако ќе. Немојте да мислите дека ви завидувам. Вакви пријатели досега немам виден. Нема ни да видиш, да. Лош збор досега си немате кажан. Епа, така е, така е. Пријателе, немој да мислиш дека мајтап си терам со тебе, ама ова што ќе ти го кажам, да си го врзиш крпче. Јас да сум на твое место, ич не седам тука со овие ашлаци да пијам и муабет да правам. Ќе си се стегнам на пат да си го барам ксметот. А? Зошто ќе жалиш тука? Што ќе загубиш? Овие ашлаци ќе ги загубиш. Абе, тргни си, барај си го ксметот. Немој да ја жалиш сиромаштијата. Абе, навистина, побратиме, оти не појдеш да си го бараш ксметот, а? Еве, ако треба, јас ќе појдам со тебе, да ти правам компанија, што се вели? Да не оди сам, да не алкаш сам по светот. Абе, јас, пријателе, без тебе не одам никаде, да знаеш. Епа, ајде, пријатели, нека ви е со ксмет патувањето, одете и не губете време. Ај. Ај. Ајде, фрлиме ова, па да одиме. Ај. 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 Што се вели, за среќен пат. Ај. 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 А? Шо? Ќе влеземе во овие урнатини, бе? Кај, натре? А. Не. Оти, бе? Не, пријател, јас не влегувам натре. А јас не можам повеќе. Ами ти прај шо праиш, а мене ми е страх. Што ти е? Се бојам. Се бојам од кучиња, од арами. Јас ќе одам, в село ќе одам јас. Аман, бре. Да, бе, в село ќе одам, таму ќе се одморам, ќе преспијам, а ти, ако сакаш утре... Мене, мене страх, не страх, јас ќе влезам, на. Добро, ти дојди утре, побарај ме в село, ај со здравје. Ај.